рибарството во Охрид влече корени од подамна. Со тоа се занимаваат луѓето и се занимавале во минатото како начин на екзистенција. Спортскиот риболов денес не е само риболовење во каналот за време на викендите кога е преполно, тоа е еден систем на надпревари меѓута и на организација. Каква е организацијата на спортскиот риболов во Македонија денес? Па не само на спортскиот, и воопшто риболовот во Македонија се гради наопак. Односно, прво кровот, па после темелите. Прво треба да се изработи, значи, една стратегија за најмалку 10 години, што ќе се прави, како ќе се развива рибниот фонд, кои риби ќе треба да ловиме, пошто ние во Македонија увезуваме 90% од рибата која се конзумира. Значи, ради тоа таа аквакултура мора да се развие и пред се рибарството не смее да биде оставено само на еден референт во Министерството за земјоделие и шумарство, туку мора да прерасне во некоја агенција која ќе се грижи за развивање на рибниот фонд и заштита на рибниот фонд. Каква е тоа состојбата во Охрид? Во Охрид состојбата е хаотична, затоа што не се знае никој јаде, никој пие, односно со два збора тоа е се организиран криминал. Затоа што дневно во езерото се фрлуваат голем број на мрежи, се ловат примероци под дозволена големина, така да еден хаос трае. Например, во као податок се фаќаат, односно од рибократите се одземаат од 3 до 4.000 мрежи, а се поднасаат од 5 до 10 пријави кривични, од кои една се решава, или прекршачни пријави, од кои исто така минимален процент се решава. Добивме некои судски присуди кои се смешни, сакаме исто така да ги одбавиме во Остен, затоа што се неиздржани на вистина. И сето тоа не наведува нас риболовците да помислиме дека има некоја спрега меѓу надлежните институции и рибократите, дека сето тоа е организиран криминал. Кога зборуваме за рибарството, Охридското езеро е систем природен пред се, така што не може да се зборува за ова, а да не се спомне Албанија со стојбата таму. Во Албанија моментално за мрестот ловеа 102 кајчења, кои ловеа со секако вид на мрежи, значи не беше селектирано. Сами се чува, сами се рибата колку сака си ја предава. И рибата што е мрестија, значи не ја враќаа назад, тоа што го правевме ние од 35-та година до пред 10-тина години. И затоа во Охрид недостасуваат голем број на генерации на пастрамка. Еве сега слушна во последно време дека за пленетата пастрамка од Охридскиот дел се носи на место во Инек, се носи во затвор, значи затворениците јадат, се привилеговани да јадат охридската пастрамка и белец. Може ли да стане збор за заштита на рибниот фонд доколку нема физичка заштита на Охридското езеро? Со години за сето ова се разговара, меѓутоа никако надлежните институции да го најдат моделот и начинот да ја заштитат и пастрамката и белвицата, воопшто рибниот фонд од рибократците. Па види, ако сака се може да се реши, тоа многу брзо може да се реши, може би за 15 дена, може би за месец дена. Но на некого не му одговара, мислам дека тука е поентата. Инако без таа физичка заштита на Охридското езеро, на Охридската пастрамка, на Охридската белица и на другите видови риби, нема никакво ефект во заштитата на рибниот фонд. Така да и понатака ќе се намалува рибниот фонд и тоа рапидно ќе се намалува, дури доаѓаме до граница дали ќе можеме некои видови да ги повратиме воопшто во езерото. Например, струшката пастрамка исчезна по нас, пошто нити едно зрно икро не е собрано за време на мрез. Значи веќе таа нема, изумира. А не само тоа се случува, тоа и со поголем број на видови на риби во Охридското езеро. Вешташкиот понестан начин за возобновување на рибниот фонд во Охридското езеро го извршува Хидробиолошкиот институт од 2005 година, потполно и целосно. Што сметате за начинот на кој се врши вешташкиот понестан и дали тоа придонесува за возобновување на рибниот фонд? Јас секогаш сум бил против тој вешташкиот понестан, уште тогаш кога, да кажеме, пред 20 години се трудев со разни видеоматериали да докажам на научниците од Хидробиолошки институт да ги враќаат рибите после мрез, затоа што замислите во Македонија после пораќа да ги убиваме мајките, што ќе се случи со наталитетот. Но сега тоа се прави. Да, сега се прави, но сега што се случува? Рибата се лови повторно со мрежи. Значи не се кинат мрежите и на рибите се оставаат црти, односно рани. Тие рани фаќаат бело, се разболуваат и умираат. Значи, потребно е по мене тие 100.000 евра што се дава за заштит, за вештачки мрез, да се пренаменат за физичка заштита на езерото, да оставиме рибата да се измрзне природно. Затоа што и природните плодишта ги се уништени од страна на концесионерите и на рибократците и на се друго. Значи, мораме
тие за 1500, за милион и пол икри и друга за 640.000 икри, тие нека си направат собствено матично јато и нека си мрестат и нека си пуштат во езерано. Но мораме ние прво да го заштитиме и да оставиме пастрмката и сите други видови риби природно се измрстат. Не само во Македонија, туку и во Албанија. Едно од природните живеалишта на рибите во Плитското езеро е и канал Студенчишта. Меѓутоа, во последните неколку години актуелна беше плашицата и задоцнетото влегување на оваа риба во канал Студенчишта. На што се должи тоа? Дали се во прашање климатски промени или човечки фактор? Па, сигурно дека е човечки фактор. Канал Студенчишта не наликува на ни најмалку на оно што наликуваше пред години, пошто канал Студенчишта е заедно. Тој не е прокопан канал, туку и тој е дел на билјанини извори на студенчишкото блато. Но сега наличува на отпад на бродови, а летен период во него се стационирани над 500 пловни објекти, кои на вистина ја уништуваат целокупната флора и фауна. Така да не се случува, во предходните 4 години се помалку да ни влегува рибен фонд на зимовалиште, пошто ова зимовалиште постоело со 2 милиона години, може и повеќе, а ние успеевме да го уништиме, односно джетсетот на Македонија за 4 години. Се наметнува тука прашањето за изградба на Марина, веројатно би се решиле доста од овие проблеми со изградба на Марина. Ние кој спортски риболовци никако не се слагаме Марината да биде изградена на канал, пошто ова е природен канал, туку нека се ископа канал, ние даваме предлог да се тоа направи во подмоње, затоа што на тој предел има бензинска, аеродромот е тука, на средина е од Струга до Охрид, значи нема да имаме два потенцијални загадувачи, таму да се изгледа сите сервисни, пропратни што се елементни, така да и една мала Марина е елитна, помеѓу двете пристаништа да се спојат, тука би било скап вест, така да тука би имали некои елитни едрилици кои би го красиле градот. Има ли во Охрид, воопшто во Македонија, потенцијал за развој на риболовен туризам? Има, за жал, само што тој не се развива, нема ни ја од развивање на тој риболовен туризам. Еве ние колку толку се трудиме во Охрид, но колку да го развиваме кога ние забраниме рекреативниот риболов. Например, на нас не ни е јасно како и туристичките работници и локалната самоуправа не сака да го разбере крикот на риболовците, тоа сме 16255 риболовци на ниво на Република Македонија кои сме оставени на суво. Сега е забранет риболов на сите реки, акумулации, природни езера, така да и овие риболовци што сега овде ловат, ќе забране триболовот и ако помине некој инспектор ќе казни од 1500 до 2500 евра казна. Зошто? Зошто сме оставени ради нечие незнаење и ради некои научни установи што не ги изработи риболовните основи на време. Значи не сме ние виновни, ние бараме, од рибари станавме сега дактилографки, пишуваме нонстоп писма, бараме со анекс договор да ни се продолжи концесијата до доделување на нови, не само ние, туку цела Македонија, или до нова година со одлука на влада да се продолжи, да ни се дозволи да продаваме и издаваме дозволи и да го штитиме рибна фонд. Тука е најголем проблем што сега во април ќе почне да се мрестат рибите. А пошто друштвата немаат пари, ги испуштат рибачуварите, значи рибниот фонд ќе биде оставен на милост и немилост на рибокрадците и тие ќе хараат. Затоа што во водите каде што нема концесионирано, должно е Министерството за земјоделие да го штити. Дали овие државни инспектори ќе трчат по тутун, овци, таму не знам што. Нема шанса, значи, да се заштити рибниот фонд и ќе се направи невиден хаос во Република Македонија. Во функција на развој на туризмот, минатата година поведовте иницијатива, односно го основавте фестивалот на Плашицата. Тој годинава треба да се одржи конкретно месец април, барем така го најавивте. Меѓутоа и тука имате проблеми. Повиди, ова е правиот фестивал што сакаме да го одржиме, значи правиот дел, има неколку дела. Овој проблем е за одржување на овој фестивал затоа што не можеме ние да правиме фестивал, да пржиме колбаси, пред фестивал на Плашица да пржиме колбаси. Не иде никако, затоа бараме од Министерството за земјоделие да ни дозволи да изловиме, не ние, значи надлежни некои, 2 тона плашици, или пак да увеземе од страна на Република Албанија. И тоа е еден голем проект, каде ќе бидат, и тој го планираме, например, пред да дојдат првата група на холанджани или на самото доаѓање, така да го обележиме доаѓањето на холанджаните или денот на кралицата на Холандија, така и да биде традиција тоа. И планиране, значи од десна страна одека што стоиме на каналот, во тие имитации на стари охридски кучерки се продаваат и пржат плашици во оние хартиени тутурутки као за пуканки по символична цена од 15 денари. Од десната страна да исти такви кучарки да се продава пиво и вино. А сето тоа да биде пропратено со музика од староградска охридска, ама тоа со кајџиња по каналот или измеѓу луѓето да се тука направи една ликовна колонија, да има разни надпревари во
дисциплини на спортови на вода, од риболов, кајакарство и сето тоа. Значи, така, таков еден фестивал ни треба на Охрид, кој ќе биде ве сега во еден период каде што нема доволно пренатуристи. Значи, ќе успееме, ако успееме да го развиеме и медијско, да го добро тоа експлоатираме, ќе го развиеме, тој ќе почнеме да развиваме еден риболовен туризам. За време на одбележувањето на празникот Свети Јован, денот на рибарите, како што го викаат уште во Охрид, реализиравте еден проект денес за вчера. Охриѓани се подсетија како во минатото се ловела рибата на Охридското езеро. Па, кажам право, го пративме долго време тој денот на рибарите. Тој не масто е ден на масовно капање на рибарите, значи денот на рибарите 13 јули, Петровден. И гледаме дека сето тоа се сведува само на пржење ракија, некоја плашица колбаси, исколкање по бурето. Значи, затоа сакаме да му дадеме некоја нова содржина со која ќе успееме да ги задржиме гостите кои ќе бидат присутни на тој ден, и поставивме една поставка како се ловело од преисторија до денес. Поставивме, изложивме слики од стари рибарски фамилии и рибари, објавивме за прв пат список на рибари во Охрид кој можевме да го најдеме. Прожетиравме три филма како се ловело порано и сега. Завод и музеј имаше плакети од Далјаните во Струга, од Охридски чун, така да ангажиравме рибари од Пештен и Фрлија, Пештенски влад за прв пат многу граѓани и посетители видува како се тоа фрла влече, имитација на влечење, на фрлање на сачма. После тоа може да се запознаат како се плете мрежа, сак. Значи, успеавме колку толку да ја дочараме ова рибарска атмосфера како изгледа пред години. И сега ја продолжувам ова, да гледам некоја иницијатива таму да се Сараиште врати, изгледот на Сараиште се врати пред многу години. И ние си, јас лично ја поддржувам и ја оправдувам. И сета, и се што можеме ќе помогнеме да се остари тоа. А како некоја постојана поставка? Да, секоја година сакаме на тој ден, ако продолжи таа манифестација, да ја ставиме тука инаку. Ако не, на тоа ќе ја ставиме на некоје друго место и ќе определиме, значи, друг ден. Тама би сакале сепак да биде на тој ден, пошто така и започна. Имавте иницијатива за отварање на аквариум музеј во Охрид. До каде е со таа работа? Па ние во направивме една анкета на 500 ученици од 8 и од средно образование. И дојдовме до фрапатни податоци дека тие 99% не ги познаваат рибите што живеат во Охридско езеро, а 98% не знаат да ги разликуваат пастрнката од крапот. И од тие фрапатни податоци ние дојдовме до идеја да направиме аквариум каде што ќе бидат изложени живи примероци на сите видови риби во Охридско езеро, односно и на целата флора и фауна, каде што ќе можат не само нашите ученици да се запознаат, туку и сите екскурзијанти што доаѓаат овде, ќе поминат тука и ќе видат што има се во езерото, од разни сунгери и така натак. Но ќе видиме дали тој проект ќе заживее, пошто немаме поддршка. Не е битно дали ние ќе го реализираме, нека го реализира кој сака. Важно е пошто тоа е корисен и мислам дека ќе допринесе не само и за учениците, туку и за странците, пошто замислете во Охрид да дојде и да го праша вашиот син или нашиот да кои риби живеат во Охридско езеро, тој да не знае да ги каже. Мислам, брука и срамата и за образованието и за се. За рибарството во Македонија надлежни се или се испреплетуваат надлежностите на повеќе министерства. Сето тоа може би создава одредена конфузија и на терен се случуваат работи кои се случуваат. Како да се надмине состојбата овој хаос? Па види, ако овој хаос моментално веќе владее од самото основање, од самото создавање на Република Македонија, значи од 91 година, и никој не сакаше до сега да реши, нити една влада. Ние имаме безброј писма пишувана, безброј организирано трибини, не знам што правено само за да се заштити рибниот фонд и да се подобри, нормално само да се заштити. Но сега ќе мораме веќе, пошто не презема никој ништо, нити сегашната влада, нити локалнава, нити предходните влади, да веќе алармираме меѓународната јавност повеќе, значи да побараме асистенција од меѓународните асоциации за решавање на овој проблем и во Македонија и во Албанија. И сето тоа може ќе се одрази на нашето спортско риболовно друштво, затоа може би ќе се даде на оставка од моја страна за да не се наштети на друштвото. А исто така ќе ги, пошто никој не сака да не слушне, со една одлука може да го реши проблемот на 16255 риболовци, исто така ќе ги формираме и холандските гости дека немаат право да ловат овде. Не само нив, пошто ние имаме, контактираме со над 5000 риболовци низ целиот свет. Тоа ќе го прошираме. Може би ќе нанесеме штета, но зошто е толку се глуви овие надлежни институции? Мора еднаш да се свеста дека треба, значи, да се развива
ловниот туризам, односно да се заштити рибниот фонд и да се направи таа стратегија која многу фали во Република Македонија. Дали ќе нешто допринесеме за развивање или за уништување на рибен фонд? Фактот дека пастрмката многу малку или се помалку има во Охридското езеро, вие поведовте иницијатива пред неколку години за изградба на споменик на пастрмката. Дали тоа може би како обид да се сврти вниманието на јавноста, да се подигне свеста за заштитата на оваа риба или како символ на градот? Па сега во последно време се двоумиме дали тоа го прекрстиме споменик на пастрмката во споменик на срамот на Охрид, затоа што ние како Охрид дозволивме да се уништи Охридската пастрмка и Белвица. Тој проект е веќе во фаза на барање на спонзори. Мислам дека ќе се изработи, ќе се изготви, ќе се постави веднаш, ако ни дозволат маркица, до сидрото, до котвата онде на самото пристаниште и ќе ги посеќа сите оние што земале мито и што допринеле да го уништат рибниот фонд во Охрид. Ви благодарам на разговорот. Благодарам и на вас.